Дека сме тим кој што и од првата полусезона, некаде од ноември месец, сме екипа без примен гол и екипа со пораз, кој што нема пораз во гости. И сето тоа ни дава за право да се надеваме веќе во оваа втора полусезона, кој што веќе при крајот, односно уште шест кола до крајот, и мислам дека ако вака продолжиме и со ова темпо на работа и со овој пристап на тие млади играчи, мислам дека Беласица до крајот ќе го заземе тоа место за кое и сите се радуваме и гајиме кон тоа место. И го сонувам тоа што треба да се случи и мислам дека и оваа година најдобро би било да се случи тоа, поради тоа што во август Беласица прави 100 години. Сите навивачи го посакуваат тоа, Беласица за роденденот, роденденската честитка да биде влегување во прва лига. И за мене како тренер ќе биде огромна сатисфакција тоа да се случи, тоа да се случи и нормално и за играчите. Го посакувам секојдневно, секојдневно го сонувам и работам на сето тоа, но пак ќе кажам, ова е само спорт, ова е само спорт и на крајот некогаш и најдобрите не излегуваат победници. Така и јас ќе го кажам тоа и мислам дека само среќа од Господ и мислам, па мислам дека после натпреварот со Победа ќе бидат многу дилеми разјаснети. Нормално, натпреварот, после тоа ни следува натпреварот со Слога Виница, каде што се надевам дека после овој натпревар би било славието, но пак ќе кажам, значи, до тогаш имаме уште три натпревари. Прво се насочуваме кон Осогово сега во сабота, кој што ни е многу важен натпревар, а после тоа мислиме на сите наредни. И на тоа и ќе останам до крајот.